Да, значи, работи се за прво тромесечие. Да, секогаш прво тромесечие е, овај, со ниски проценти на реализација и на приходи и на расходи. Пошто приходите, за остварување на приходите највеќе одат во второ и трето тромесечие, тогаш се веќе дистрибуирани решенија за даноци на имот, решенија за фирмарини и така натаму, а во тој период они се спремаат за дистрибуција до корисниците. А што се однесува до расходите, знаете дека за да се спроведе една, овај, јавна набавка треба одреден период, барем од два месеци, јавна набавка, склучување на договор, реализација па плаќање. Значи, ние го прикажуваме во овие извештаи плаќањето само. Значи, кажуваме реализација на плаќањето. Значи, од распишување на тендер, изградба на одреден објект, добивање на ситуација истата, треба поголем период.